Заврши потрагата по возачот и возилото во Калибанци. Вчера попладне околу 17 часот беше извадено возилото марка Форд Фиеста и телото во него на Дарко Стоилковски, сопругот на удавената Тања Стоилковска. Околу 24 часа траеше севкупната потрага по возилото и сопругот, откако во средата беше забележано телото на Тања како плива во водите на Калиманското езеро, а околу 6 часа траеше интензивната потрага со нуркачи на полициската единица за специјални задачи. Стигнаа нови резултати од истрагата, поточно нови детали. Се пронајде и трупот на сопругот, односно според неофицијалните информации околу 17 часот пронајдено е и телото, машко тело, за кое се претпоставува дека е на сопругот Дарко. Пронајдена е исто така и колата со која што сопружниците вчера околу 12 часот со своето возило Форд Фиеста се удавија во Калиманското езеро. Екипите од Итната медицинска служба од Македонска Каменица биле повикани на лице место и направиле увид на местото на настанот, каде што е констатирана смртта на машкото тело кое што во 17 часот се беше пронајдено во езерото. Сѐ уште не се знае како возилото и како сопружниците се нашле во водите на Калиманското езеро. Дали несреќа или пак, како што се претпоставува, брачна караница била кобна за да тие двајца завршат во Калиманското езеро. Инаку, граѓаните, односно очевидците кои се најдоа таму на местото на несреќата, тие тврдат дека сопружниците имале брачни проблеми и дека биле пред развод. Некои пак од нив велат дека тие добро се разбирале и биле повлечена двојка. Увидот на местото на трагедијата, каде во средата на 3 август во местноста Рибница животот го загубија двајцата сопружници Тања и Дарко Стоилковски од Македонска Каменица, сѐ уште трае и ќе се утврдува како настанала несреќата и како тие двајца завршиле во езерото. Се чека на одлуката на дежурниот јавен обвинител дали телото на возачот ќе биде дадено на обдукција или ќе биде предадено на семејството. Обдукција врз женското тело беше извршена и е констатирано дека на нејзиното тело имало повреди, но смртта настанала како последица од давење во вода.